pratite na televiziji Iris. Повторно Гора, повторно јас и повторно е мој гостин кого јас ке го прашувам за работи кои се актуелни и како што секако што го правам, го прашањата ги поставувам во ваше име зашто вие треба да знаете што мислат оние кои вие ги избирате или едноставно имаат став околу прашање и работи кои не обкружуваат. Потребата од диалог во општеството меѓу луѓе кои имаат став релевантен, не секојдневен, е нужност за напредок на општеството или за негов обстанок. Инаку, останатото е време на тикување, време во кое што многу не се зборува и време кое најчесто завршува со расплет кој во историјата се опишува како длабока промена, револуција и така натаму. Јас се надевам дека диалогот кај нас ги замени далеку спротивставените страни и општеството ќе биде, ќе има корист од сето тоа. Интенцијата за овој денешен разговор е слушајки ги, препрочитувајки ги изјавите на европските комесари кај нас, тие се комесари во Европа, ма кај нас мене лично ми изгледат како губернатори или комесари, но ајде, секоја помош не е наодмет, нели? Последната изјава на европредставникот кај нас Оров беше дека треба веднаш да се поработи на слободата на медиумите, судството, но тоа бара време, а она што не бара време е политичкиот диалог да започне веднаш. Е оваа тема околу политичкиот диалог некако ми дојде веднаш на врв на јазик да ја кажам, затоа што не шест пати, туку уште некаде од почетокот на 2000-те години на овому, препораките од европските структури се секогаш такви. Морате да имате издржан политички диалог. Едно време имаме пофоба за тоа што диалогот се одржуваше и едно време имаме постојана критика. Затоа велам дека диалогот е нужност, не е хир на една или друга политичка страна или моментална политичка конструкција, конјукција, како сакате. Тоа е нужност за општеството. Затоа решиме во Ирис телевизија вакви прашања да ја поставиме на оние кои се при врвот или на врвот кај во политичките партии кои ги водат организационите состојби во партијата. Му испратиме порака на генерален секретар на владеачката партија господинот Емил Димитриев и него ќе го слушнеме кога ќе може тоа да го каже. А за денес мој јас ќе разговарам и ќе го прашам Оливер Спасовски, генерален секретар на опозиционата социјал-демократска странка. И како што е редот, прво им даваш можност на оние кои се воспротиват. Вела тоа било левичарење, не знам, ама е и ферплей. Еве го мојот разговор. Добро дојдовте во мојава агора. Благодарам, добро е најдов, поздрав до гледачите на Штип и задоволство ми е секогаш да разговараме и да ги споделиме мислењата и со Штип и со регионот кој што го покрива телевизија Ирис. Мислам дека многу луѓето копнеат сега по дебата, по диалог, да чујат различни мислења, да имаат можност да чујат поинакви ставови од онекој што некој ги пласира и тоа е богатството на демократска држава, тоа е нешто за што сите ние се заложуваме декларативно, меѓутоа дали е тоа така во реалноста е сосема друго прашање. Дури теоријата вика дека демократијата не е добар модел, меѓутоа нема подобар од него. Човештвото не измислило подобар модел. Нема подобар модел од него и само диалогот, само разговорите, само дебатата може да донесе кон прогрес. И благодарам за тоа што учествувате кон создавање на можност за дебата во Република Македонија. Да не се измртат тезите, тоа е и задачата на медиумите, зато се нарекуваат медиуми. Меѓутоа, некои лочиња се испомешаа, па границата помеѓу пропаганда и медиум се избришени, или се бришат, не знам. Ке видиме како ќе биде тоа. Мене лично, како човек, граѓанин на Република Македонија, претпоставам и овие мои 200.000 гледачи, честопати знае да ги фрустрира тоа кога ни доаѓаат луѓе од Европа, и ни кажува тоа треба да го направите, она треба да го направите. И препрочитуваме на наш начин, ги анализираме нивните писма и така натаму. И овде правиме меѓусебни раздори. Зошто нешто што е природно да функционира, потребно е Иво Оров да ни каже, ајде почните диалог. Па изгледа дека политичките партии мора да има диалог. Видете, ние прво и основна работа мора да разбереме и да сватиме или
и да го искажем и ставот на Социјалдемократскиот сојуз дека Македонија нема поинаква алтернатива отколку алтернативата патот кон Европската унија и НАТО интеграциите. И тука мислам дека таа дебата е погрешна ако водиме во погрешна насока. Се согласувам дека е природно да има диалог без тоа некој да ти го каже од надвор. Се согласувам дека природно е да се стремите да ги исполните европските вредности и да имате слобода на медиуми. Се согласувам дека треба да имаме правосудство кое што ќе суди врз основа на закона, не врз основа на политичка волја. Се согласувам дека е природно право на човекот да има слобода на размислување и на говор и така натаму. Меѓутоа факт е дека во Република Македонија работите се малку поинакви. И не е лошо што некој остана не опоменува за одредени работи. Тоа е еве и квалитет и можност да нешто ако пропуштите некој ви укаже на тоа. Лошо е што ние не ги сваќаме луѓето сериозно или намерно тоа го правиме дека не ги сваќаме сериозно. Што мислите вие? Зошто политичката борба кај нас има еден ова прашање го постави минатата недела на еден мој колега, има како да ни е вграден тој византиски синдром, едно зборуваме, друго правиме со ситни и троштини. Европа не може да препознае така вредности. Таа има воспоставен протестантски систем на вредности и бара стрикно да се однесуваме така. Ние се некако за секоја работа измислуваме топлова. Апсолутно, јас мислам дека искреноста пред граѓаните пред се треба да биде начинот на кој што треба да ја градиме Република Македонија. И точно е се согласувам дека во изминатите години, без разлика кој бил на власт и како бил на власт, меѓутоа мислам дека овој период на владење на ВМРО-ДПМНЕ, овие 8 години, нешто драстично што и се случува на Република Македонија и губење на сите овие вредности, и нема ни искреност. Едно е да правите вие пропаганда преку медиумите како и на кој начин треба да се однесувате или да делите совети како некој во Република Македонија треба да се однесува, а при тоа да не гледате како вие се однесувате. Или, по принципот на старата изрека, гледате ме што зборувам, слушайте, а не гледате што правам, за да можеме тоа да го направим. Мислам дека губењето на овие основни вредности во Република Македонија, на основните човекови права, кои што се повеќе стануваат мислен имен како Република Македонија, никој не сака да ги препознае тие вредности. И мене тоа ме загрижува многу повеќе. Ме загрижува и фактот кој што јас имам уверување дека оваа актуелна власт на чело со Никола Груевски ниту сака да ги послуша советите, ниту да превземе сериозна борба во одредени сегменти. И затоа ни се случува да ако една препорака не ја слушнеме и не отстраниме она што е пречка и лоша работење во Македонија, ни следуваат веќе со следната препорака нови проблеми. Прашањето е зошто тоа го правиме? Дали владата или власта не сака да има некаква контрола која што ќе е во рамките на стандардите на Европската унија? И зошто дозволи ова влада на ВМРО да помене да одредени прашања кои што не беа прашања на дневен ред во Република Македонија сега се отворат? И гледате дека оваа препорака што ја имавме сега, начинот на кој што се дојде до таа препорака укажува на многу сериозни проблеми во македонското општество. Диалогот политички, а јас би рекол и воопшто човечки диалог во Република Македонија, а зошто тоа го кажувам? Едно е да имате диалог помеѓу политичките партии што е нормално тоа да се прави. Меѓутоа мислам дека во Македонија нема основен човечки диалог. Секој од секого се плаши дека може утре да некој му наштети заради неговото однесување, заради кажен збор и така натаму и така натаму. Тоа не е Македонија за која што се бореа и нашите предци, ниту е Македонија која што во моментите на создавање треба да се води на овој пат. И затоа сметам дека час поскоро треба да свати секој во Македонија дека мораме да се вратиме на вистинскиот пат. Гледате пораките од Аиворов и што евроамбасадорот зошто дојде во собрание и како рече. Не треба да ги толкуваме секој на свој начин препораките на Европската унија. Туку она што го пишуваме, дајте, направете можности секој во рамките на своите одговорности тоа да се отстрани. Секој во Македонија има
одговорност. Најголемата одговорност паѓа на оние што се на власт. Тие можат да ги остануваат пречките, тие можат да водат диалог, тие можат да воспостават или да ги ослободат стегите од македонскиот граѓани и така натаму и така натаму, се со цел еднаш да трнеме по вистинскиот пат, не да не опеменуваат како тоа што го прави и холандијанската амбасадорка, која што ни упатува порака дека Македонија мора да ја вратиме од погрешниот пат по кој што се движи. Граѓаните за да се определат им се потребни понуди. Така. Значи, ако имаат повеќе понуди, нашиот народ не е необразован, туку мора да најде, има можност да одбере помеѓу повеќе опции. Е сега, за волја на вистината, граѓаните ја обтужуваат за пасивност, граѓаните за непрепознатливост, за можност за да ги артикулирате нивните интереси на вашите членови, на симпатизери и на граѓаните. Допираат ли до вас тие критики? Апсолутно. Мислам дека перцепцијата е најважната работа која што се создава во државата и тоа Груевски ВМРО да помене го свати и на тој начин ја креираат перцепцијата преку пропагандистичките методи и преку медиумите. Знаете дека ако разговараме за понудите, дали ги имаме понудите кои што треба да бидат дадени на граѓаните, минатата година ја надоградивме претходната програма на Социјалдемократскиот сојуз што беше решение за Македонија со нови предлог мерки во сите сегменти на општественото живење во Република Македонија. Тие ги презентиравме во сите граѓани, до сите граѓани во Република Македонија, испечативме и флаери, и програми и така натаму за да бидат достапни до сите луѓе и така натаму. И мислам дека недостатокот на медиумскиот простор или узурпацијата на медиумскиот простор кој што се прави во даден момент во Република Македонија не одава можност да допрат сите овие предлози и политики кои што ги нуди и Социјалдемократскиот сојуз и другите политички партии во Република Македонија кои што се опозициони. Дополнително, дел од мерките, дел од проектите кои што се квалитетни, се скверноваат од страна на актуелната власт. Се со цел да настапи Груевски ВМРО да помине популистички, дел од мерките ќе ги превземе, ќе ги унакаже во делот на реализацијата и тие немаат никакви ефекти. Меѓутоа, генерално мора да ги сватиме пораките и тие пораки сакам до секој граѓанин да ги пратам. Социјалдемократскиот сојуз, Сдружената опозиција, се залага за Македонија поинаква од она што е денес. Мора да имаме демократска, развиена држава, мора да имаме слобода на говори, на изразување на медиумите, мора да направиме се да застанеме на патот на корупцијата и на криминалот, ама не декларативно, туку со конкретни мерки, предлози, идеи, кои што ќе значат пред словото на законот да одговара без разлика на која политичка опција или групација припаѓа. Ви сте генерален секретар. Веројатно стратегијата ја прави раководството на вашата партија, но таа стратегија мора да биде разбирлива до кој што е упатена. Рековте, ќе правите влада во сенка, па секретаријат и така натаму. Се плашите ли од тоа дека стратегијата на чекање на погоден момент ќе доведе до предолго чекање и на членовите, и на симпатизерите, и на граѓаните? Мора да се има јасна одредница? Апсолутно. Ние, значи, во однос на стратегијата, таа е јасна и прецизна, веќе дефинирана на органите на партијата и е започнато со реализација на оваа стратегија која што е направена врз основа на обсежни анализи за тоа што е потребно во моментот на Република Македонија. И како тоа можеме да го направиме. И затоа рековме дека оваа стратегија се базира на 4 столба кои што ние ги поставивме и ги промовираме во јавност. И со тие 4 столба, ако се реализират, ние мораме да направиме се, да одработиме и да се доближиме до граѓаните и преку реализацијата на 4 столба да укажеме на потребата дека поинаква Македонија може да се изгради, да се стекне довербата. Еден од столбовите е силен СДСМ. Значи, мораме се да направиме во рамките на внатрешната организација на партијата, да се зајакне капацитетот и на СДСМ и на опозицијата за да биде подготвен за секој предизвик што ја очекува Република Македонија. Не само сега до паѓањето на власта на Груевски, туку силниот СДСМ се покажа дека е потребен и на Република Македонија и силен СДСМ е потребен и во моментите кога треба се преземе власта. Просто мора да ми поставам едно прашање. Велите силен СДСМ.
Силен се сада сама предпоставувам, нема да ве прашувам за неговата финансиска конструкција, затоа си има органи. Мојата предпоставка е силен сада сама е кадровска екипираност по сите основи. Абсолютно. Кај мислите дека ќе ги регрутирате луѓето кои ќе сакат да бидат во тој силен сада сама, од разни слоеви, од, со разни интереси? Значи, токму и тоа е целта. И четирите проекти, односно четирите столба на кои што се базира стратегијата на Социјалдемократскиот сојуз, тие се надополнуваат еден со друг и даваат заедничка една целина. Моментот во Македонија е дека мораме и СДСМ да ја отвориме и секое движење кое што размислува поинаку од она што е власт во Република Македонија да го приближиме во една заедничка битка. Ова не е битка на поединци. Сега мора да биде битка на секој еден човек. И заради тоа мора први ние да не бидеме себични да ја отвориме вратата на Социјалдемократскиот сојуз, не само да отвориме вратата за физички прием на луѓето, туку за прием на идеи, на сугестии, на мислења, на одредени предлози, се со цел да добиеме што е можно поквалитетни предлози, поквалитетни начин на пристап до граѓаните и така натаму. Вториот столб од овој систем е формирањето на централниот систем на комисии. Ова што го правиме сега е да навистина ангажираме стручни луѓе по разни области. А со политичко искуство или не е важно тоа? Апсолутно не е важно. Дали тие биле дел од Социјалдемократскиот сојуз, дали биле во раководни структури, или се луѓе кои што сака да се вклучат со идеи да помогнат. Затоа, во тој дел, сакаме да вклучиме што е можно повеќе луѓе, и веќе тоа се прави и се започна да се работи. На овој план, се со цел да имаме кадровска екипираност која што ќе може да ги спротивстави сите тези на актуелната власт во политичка смисла, но најважно од се е да понуди нови решенија, да тие решенија ги артикулира до граѓаните, да едноставно ја скицираме идната Македонија која што сите ја посакуваме, а тоа Македонија се живее без страф, да имаме економски напредок, да направиме се да се сузбие сиромаштијата, да застанеме на патот на корупцијата, да имаме правна сигурност во Република Македонија, а не денеска да размислуваме дали ќе бидам осуден ако не припаѓам на актуелната власт, или дали може би ако направам некакво дело ќе бидам спасен заради тоа што некој од власта ми е мој близок. Тоа мора да го страниме. Третиот столб... Пуште едно прашање, простите што ја прекинам. Овие комисии, као влада во сенка, едни министерства, кадровски резервуар, неважно како ќе ги крстиме, ќе излегуваат ли со конкретни решенија по конкретни прашања? Значи, прашањето за сузбивање на корупција е сет на закони, мерки, абсолютно, према кои граѓаните ќе се одредат? Прашањето на функционирање на судство. Еве, денес прочитав еден предлог да се оди на повторен реизбор на судиите, евалуација на судите, намалување на некои судови кои што се неефектни. Например, не знам, не е равноправност, не е важно, јас да не кажу, ќе излезе значи, се... Апсолутно, целта е да преку овие комисии, значи прво тоа не е влада во сенка. И Социјалдемократскиот сојуз во одреден момент и ќе објави одредена структура. Меѓутоа, ова се комисии кои што ќе работат пред се наследење на состојбите во македонското општество, на нудење на конкретни проекти, предлози, како тие проекти планираме да се спроведат во наредниот период, што е тоа што треба да направиме, како и на кој начин треба да се уредат многу сегменти од общественото живење, што сметаме дека треба се прави во моментот во армијата, што сметаме дека треба да биде на планот на безбедноста, како треба да имаме судство, обвинителство во Република Македонија, и гледате дека артикулираме наши ставови преку комисиите, артикулираме преку пресконференции, разни изјави, реакции и така натаму, пред се ќе се потрудиме да дадеме една нова понуда, и при тоа неизбежно е ќе биде да се укаже каде треба да се направат одредени законски промени, што е добро, што треба во наредниот период да промениме, и тука да го чуеме и гласот на фелата, да чуеме глас на научната јавност, воопшто на граѓаните на Република Македонија, и затоа оставаме простор за кој што и морам да кажам дека ова е еден од столбовите за кој што има огромен интерес. Но бара и време. Бара и време. Го имате ли вие тоа време?
Апсолутно мислам дека ова е процес кој што бара време и тоа не е процес кој ќе започне денеска и ќе заврши за неколку дена. И апсолутно знам и сме убедени во раководството дека овој процес мора да трае во континуитет. Не само сега, кога СДСМ е опозиција. СДСМ и кога ќе биде власт, овој систем мора да функционира. Заради тоа што ако сакаме да воспоставиме сериозен систем на функционирање во рамките на партијата, ние мораме да имаме луѓе кои што ќе можат во секој момент да не корегираат во рамките на... Сега да кажете дека, простите што јас ве коментирам, дека ќе направите отклон од затворена елитистичка партија која се фали со својата државотворност, државност, меѓутоа флуктација на идеи, на кадри е до некој ниво. Подоцна остануваат 20-ти на луѓе. Видете да кажам, значи јас сакам да го искажам ставот дека ние апсолутно сме за тоа да ја отвориме широко партијата за од сите аспекти, и кадровски, и во делот на идеи, и во делот на политиките. Фактите кои што ги изнесуваме во делот на државотворноста, во делот на работите кои што се направени и така натаму, тоа не е фалење, тоа се факти кои што ние сакаме да ги презентираме на јавноста. Фалење е можеби тоа што постојано денес како слушаме по медиумите дека нешто се прави во Република Македонија, дека имало толку и толку вработени, дека направиле ова и ова, а ние гледаме дека се повеќе млади луѓе ни ја напуштаат Република Македонија. Збориме за реални работи кои што мора да и се случуваат на Република Македонија. Третиот столб или најбитниот столб, и тоа е оној за кој што рековме дека се формирани тимовите, е проектот да работиме заедно. Сакаме, бидејќи во овој медиумски мрак и узурпација на медиумскиот простор, најмногу од се мислам дека е узурпиран јавниот сервис кој што треба да биде најмногу растеретен во Република Македонија, мораме преку методот на директен контакт со граѓаните да разговараме со нив и да воспоставиме постојана комуникација. Сметаме дека не треба, и тоа беа можеби замерките оправдани и одредени луѓе, дека политичките партии во Република Македонија генерално, не зборам само за СДСМ, контактите ги прават непосредно пред изборите. И затоа сметаме дека мора да направиме систем кој што ќе функционира без разлика дали се избори или е во еден предизборен период или меѓу два изборни циклуси за еден мандатен период. Сметаме дека одењето кај луѓето, нудењето на одредени решенија, барањето на поддршката и воедно повик да бидат вклучени сите. Затоа носи проектот наслов да работиме заедно. Да го поканиме секој еден граѓанин на Република Македонија кој што смета дека може подобро и поубаво да се живее во Република Македонија, да застанеме цврсто заеднички и да се избориме за една таква идеја. Секој мора да свати во Република Македонија дека мораме да се избориме за посветот утре. Нема да ни донесе никој подобра иднина од надвор со тоа што ќе ја напуштиме државата, а сме приморани во овие услови. Кога немате демократија, слобода, кога немате основни екзистенцијални услови, младите луѓе инвестираат државата во нив, завршуваат факултети и така натаму, на крајот се оставени да бидат на питачки стап, мора да ја напуштат Република Македонија. Сакаме тој процес да го стопираме. Тој процес преку овие разговори со луѓето и отворење на партијата, нудењето на идеи, да се создаде надеж кај младите луѓе во Република Македонија дека овде мораме да ја градиме заедничка држава. И четвртиот столб кој што се вика партнерство за Република Македонија е тоа што сметаме дека не само СДСМ, не само опозиционниот фронт, потребни се многу луѓе да направиме партнерство за да ја вратиме Македонија на вистинскиот пат. Тоа не може да го направи ниту еден човек, ниту една политичка партија, ниту еден професор. Туку можеме сите заедно тоа да го направиме, преку заеднички идеи, преку креирање на заеднички политики, кои што ќе значат добробит за Република Македонија, и преку заедничко спроведување на тие проекти. Тука тој столб ќе го води професорот Стево Пендаровски, кој што ние започнаме со една таква дебатна трибина во Скопје. Стана ли член на Социјалдемократскиот сојуз професор Пендаровски? Стево Пендаровски е тука и помага на опозицијата постојано, значи без разлика, значи ние мораме да кажеме, има луѓе кои што се членови на партијата, имаме луѓе кои што се поддржувачи на идеите, има луѓе кои што никогаш нема да станат членови на партијата,
меѓутоа силно одработуваат и ќе одработуваат понатаму за идеите. Затоа реков, сега ирелевантно е прашањето дали некој е член на, на партијата или не, бидејќи ова не е време да се пробиваме со членски книжки, туку е време да се отвориме искрено и да сакаме искрено нешто да направиме за Република Македонија. Овие 4 столба, стратегија и методи на делување, јас приметив вака додека вие ги кажувате, ка за нив е потребна и организациона сила, но и време. Што правите ако Никола Гројски каже после нова година ова пат ситуација не ја прифаќам, одим во април на, на избори, март месец или јуни? Времето тогаш ви е згуснато. Ние ќе направиме се за квалитетно спроведување на, на стратегијата. И сметаме дека само преку квалитетно спроведување на оваа стратегија ние можеме да ги постигнеме ефектите во македонското општество. Сметам дека таквите трик позиции кои што ги прави во владењето и сега постојано и постојано да се оди на избори без притоа да се има некаква јасна понуда, тоа е одлука која што не зависи од Социјалдемократскиот сојуз. И што смета Никола Груевски или ВМРО да прави? Ние гледаме дека во овие 8 години, 9-та е сега наред, постојано промовираат нешто, постојано укажуваат дека ќе се надејаме на подобро утре, ние како држава само тонеме понатаму. Не, прашањето ми беше друго, господине, прашањето ми беше друго. Вие правите стратегијата и методите, излеговте со 5 барања за, до опозицијата се вратите во собранието. Ако ово е диалог за кој што Европа ни вели дека мора да го имаме, се прифати, почне диалогот, но каже имаме и ќе имаме и избори. Овие критериуми што ги барате за враќање во парламентот, ќе бидат ли критериуми барање и за избори? Не, значи ние се затоа викам да разговараме се за две прашања. Зборевме околу стратегијата. Така. Затоа реков, мора да ја направиме квалитетно спроведување на, на стратегијата и тоа е една работа. Политичкиот диалог е една од работите кои што мора да се случат на Република Македонија. Меѓутоа, знаете, не зависи се од една страна, зависи од двете страни. И за кавга, и за љубов потребни се двајца. Но легитимно е да се користат слабостите на другата страна. Апсолутно. И ние сега во однос на политичкиот диалог, тоа што секој ни го укажува, а и секој од нас знае дека е необходен да започне во Република Македонија, Социјалдемократскиот сојуз има јасен став по однос на овие прашања. Ние имаме 5 теми за кои што мора да се седне, да се разговара во Република Македонија, ако сакаме да постигнеме напредок во овој дел. И да не ни се случува тоа што ни се случува во предизборен и во изборен период. Впрочем, 4 од 5 барања на опозицијата и на Социјалдемократскиот сојуз се сериозни забелешки кои што се провлекуваат со години од страна на Европската унија, од страна на ОПСИ и ОДИХР, кои што го мониторираат изборниот процес. Може да ги разгледаме барањата? Може. Е, вие рековте дека не се враќате во парламентот и изјавата на раководството на партијата е не се враќаме во парламентот, се додека не започне диалогот или не се разреши по своите барања. Така. Излегува дури и вашите коалиционни партии, социјалдемократски, нова социјалдемократска партија, велат ние чекаме што ќе одлучи Заев. Така утре го прочитам изјавата на Тито Петковски. Значи, барањата и ставовите на Социјалдемократскиот сојуз, кои што беа и конгресни ставови, се многу јасни. Ние апсолутно уште на почетокот рековме од кој аспект Социјалдемократскиот сојуз не ги прифаќа мандатите во собранието. Знаете како беа на сила верификувани и така натаму. И ги кажаме 5 барања кои што се необходни за да почне политичкиот диалог. Да седнеме да разговараме. Така. Едно од барањата. Прво да видиме. Едно од барањата е да го регулираме медиумскиот простор во Република Македонија. Нов закон? Има многу финеси и модалитети кои што треба да ги направат за да се регулира медиумскиот простор. Ама ние да се одредиме, на почетокот треба да знаеме и вашата понуда. Апсолутно. На почетокот е важно да констатираме дека во Македонија е неопходно потребно да го регулираме просторот и на тој начин да ги ослободиме медиумите. Кога ќе се седне да се дебатира, аргументите ќе бидат сите на маса, со целата понуда Социјалдемократскиот сојуз стои отворен за сите сугестии кои што ќе бидат дадени, се со цел на подобрување на медиумскиот простор во Република Македонија, иако конкретните
предлози ќе ги објавиме како понуда на Социјалдемократскиот сојуз. Понатаму, една од сериозните забелешки е изборното законодавство, односно избирачкиот список во Република Македонија. Тоа се провлекува... Тоа се провлекува со години, постојано нешто се менува, постојано се подобрува во наводници изборниот процес, а јас сум убеден дека имаме се повеќе назадување заради тоа што притисокот врз избирачите и она што се случува и во предизборниот период укажува на таков еден факт. Третата работа... Можем што... овде да ја прашам за околу изборите. Така, завчера председателот на Хрватска излезе со писмо до председателот на Саборот на Собранијето на Хрватска и вели вака да се отпочне консензуален диалог, да се отпочне диалог со потполен консензус околу преференцијалните листи или ние, како што велиме, листи, отворени листи, како повисок степен на демократија. Кај нас за оваа тема те почне да се разговарат те. Имаат и политичките партии храброст да направат ишчикор или натаму ќе остана султан партии? Јас можам да кажам, Социјалдемократскиот сојуз ја има таа храброст и можам да разговараме за сите теми кои што се однесуваат во делот на изборното законодавство. Дори и Груевски речник е прифатлив, отворен. За сите, меѓутоа, во Република Македонија ние се уште разговараме за основните демократски начала. Како се спроведуваат едни избори? Верувајте, ние не можеме да останеме имуни на оно што ни се случува во изборниот процес и на сите прекршувања и узурпации кои што ги има. И затоа третиот устав кој што постојано не го повторува и ОПСЕ, ОДИХР и Европската Унија, како и на кој начин да оделиме партијата од државата? Постои ли механизам за тоа? Постои, апсолутно. Ама за сите овие работи први... Затоа што, простите господин Спасовски, овде има една ментален склоп. Македонскиот народ не дојде од Азербејджан или не знам, од, да кажем, од Англија со високо демократско наследство. Туку излезе еден систем каде што партијата, државата беа едно исто. Нема му е прифатливо тоа? Видете, ви кажам, зошто би таа аргументација, ќе е до крај исправна ако ние сме имале процеси кои што постојано се провлекувале со еден таков модел. Мислам дека после 90-те години имавме изборни процеси кои што беа високодемократски, оценети од Европската Унија, и изборните во 2002 година, и изборите во 2006 година, исто така се примопредаваше власта, изборите председателски и така натаму. Значи, ние не може да го подценуваме македонскиот граѓан, односно не сме владата да го подценува македонскиот граѓани, дека тој не е само свесен за тоа како треба да се однесува на изборите. Не е крив граѓанинот ако вие правите притисоци, вршите подкуп на избирачи и така натаму и се заканува актуелната власт и при тоа затоа доаѓа ова забелешка дека ние мораме да оделиме партијата од државата. Постојат многу механизми. Значи, тоа е едно широко поле на размислување, на промена на законски норми, на сет на законски норми, меѓутоа за тоа е потребна и политичката волја. Македонија нема попис на населението, една статистичка операција навидум, меѓутоа кај нас е и политичка, и тоа високо политичка, и една операција која што ќе ни даде смерници како Република Македонија треба да се движи и да се развива напред, и на крајот од барањата, петото барање е техничката влада. Овде би сакал уште едно прашање да поставам. Пошто ова е и најкрупно и ќе биде камен на судирање, веројатно во едните месеци. Ќе се тестира издржливост, аргументација и така натаму. Ќе видим. Да се вратам повторно ова на Хрватска. Кај нас малку се експлоатира тоа, а јас лично сметам, предпоставам дека и демократската јавност смета дека тоа е од круцијална важност. Првата точка која се бара е консензус на политичките чинители. Значи, во парламентот, тоа е една работа. Второ, има таму подолг список на предлози, меѓу кои нема предизборно коалицирање, јасност на токот на парите во кампањите и така натаму и така натаму. Кај сме ние во однос на тоа? Хрватска е Европска Унија, ама не и далеку од нас? Без разлика што Хрватска е членка на Европската Унија, ние таква паралела ќе можеме да правиме во овој момент кога ќе имаме политички диалог. Ние сега, замислете, Хрватска разговара како и на кој начин да разговара за понатамошно подобрување на изборниот процес во собствената држава, како да ја зголеми одговорноста на оние кои што треба да бидат избрани. Ние
се враќаме многу назад во Република Македонија. Ние сега разговараме дали ќе има или ќе нема политички дијалог. Дали треба да седне власта да разговара со опозицијата и со други релевантни чинители во македонското општество. Замислете каде се враќа Република Македонија. Значи тоа прашање, после 23 години независна Македонија суверена, за која што сите се залагавме и се боревме, да го враќаме назад и да поставиме дали ќе има воопшто политички дијалог или ќе нема. Тоа е, мислам, жално што се случува на Република Македонија во овој период. И од тој аспект мораме политичкиот дијалог да го вратиме на маса. Мораме да ги слушаме аргументите на едните и на другите. Дали ќе се согласиме со аргументациите или не? Тоа е друго прашање. И тоа е демократија. И тоа дека мораме да се сослушаме едни со други е факт. И мораме за тоа што ќе се договориме да има реални гаранции дека тоа ќе биде спремно. Бидејќи демократијата не е дебатен клуб, туку мора да има конкретни заклучоци и излези. Апсолутно. И од тој аспект сметам дека мора првин да се седне и да се смогна цели од страна на власта, да се седне да се разговара за можностите како да се дојде до овој политички дијалог. За тоа не треба ниту пари, ниту проекти, ниту ништо, треба само политичка волја и да покажеме една поголема демократска свест, а јас тврдам дека ова власт нема демократска свест, туку е зачаурена во собствениот начин на владење и смета дека на такво понижување кое што го прават на македонскиот граѓанин во овој момент преку разни притисоци, уцени, закани и така натаму, дека ќе може да се од... Ниту еден систем во светот не се одржал преку закани и уцени, нема да се случи тоа ни во Република Македонија. Прашањето е на време и на подготвеност да се издржи овој момент, да се издржи на собствените ставови и на барањата, и затоа Социјалдемократскиот сојуз е цврсто решен на обстојување на сите овие барања. Не заради Социјалдемократскиот сојуз, а заради Република Македонија. Петото ваше барање, за околу која се дебатира во Македонија, и некој од мислење од аналитичарите велат, па ако поставиш пречка на 4 метра, нема кој да ја скокне, нели? А велиш дека треба да се прескокне. Дали е превисоко поставена пречката техничка влада? Апсолутно не е превисоко поставена техничката влада, има сериозна аргументација зашто тоа треба да се случи. Јас, односно раководството на СДСМ, како политичка партија, преку усвојувањето на сите овие документи на органите на партијата, сме убедени дека само тесно поврзано сите овие пет барања да се разговара, да се усогласат, може да допринесе да се направи еден исчекор напред кон демократизација на македонското општество. Зошто е тоа така? Ние можеме да направиме феноменален закон за медиуми, да го регулираме медиумскиот простор на најдобар можен начин. Може да се препише да и готово. Да се запише во законското решение на начин на кој што сакаме. Можеме да го исчистиме избирачкиот список до перфекција. Може да имаме изберен закони кој што би бил перфектен, може би најдобар во Европа и во светот по делот на нормите. Можеме сите други работи што се однесуваат на поделбата на државата од партијата да ги дефинираме до крај. И ќе ни се случи она што ни се случи на претходните избори. Ќе нема пуштање на објектив според закон за одредени време, тоа се случува, се прави. Ќе нема исплаќање на субвенции, ќе се пуштат, ќе се платат. Ќе се корумпира преку државни средства македонскиот гласач и при тоа институциите кои што се задолжени да го контролираат тоа, нема да реагираат заради тоа што се длабоко партизирани. И затоа мора да имаме демократизација на институциите во Република Македонија до највисоко можно ниво и професионализација во одредени сегменти, ако сакаме да не ни се разорува македонското обществено ткиво. Сега е разорено до најниски можни гранки и никој веќе нема верба ниту во правната држава, ниту во собствената безбедност и така натаму и така натаму. И затоа бараме техничка влада како гаранција дека законите мора да бидат почитувани и спроведени. И ако некој од ВМРО да помене, направи одреден престап, да се знае дека тоа е престап и мора да одговара, и истото тоа да го направи за некој кој што го направил како престап од Социјалдемократскиот сојуз. Сега, заради таква несигурност правна и немање на доверба во државата, ни се случуваат разноразни протести по однос на одредени судски пресуди, не знам се друго што е, заради тоа што граѓаните се убедени дека имаме судски спорови кои што се политички мотивирани, и на крајот од кришната имаме спорови кои што завршуваат
по волјата на властодржците. И некој вика, со право, сум направил кривично дело, ама јас сум близок до Груевски, до Ахмети, јас не мора да одговарам. Е, тоа не е држава за која што ниту ние се залагаме, ниту некоја посакува од нас. Јас затоа си го поставувам сериозно прашањето. Дали оваа влада на Никола Груевски сериозно сака да обстои нападот на Европската Унија и на НАТО, бидејќи тоа ќе значи и контрола во собствената работа. Нема ваква анархија и постапување како вие што ќе сакате. Вие знаете дека дури еден од министрите кој што беше за евроинтеграција во владата на Груевски, односно државен секретар, таму изјави дека ние изгледаме имаме премиер кој што најмногу не посакува да Македонија оди напред и да го промовира тој евроскептицизам кој што е евидентен во овој период. Ако сме имале подршка... Подосно стана ваш најголем критичар, ама тоа да го ставиме на... Апсолутно, па тоа е клиентелизмот што владе во Република Македонија и начинот на кој што ги менажира работите ова власт. Модулација на ова ваше пето барање слушнавме од партијата на Любчо Георгиевски, 6 мина или 5 мина челни министри да поднесат оставка и да се замена со технички лица. Прифатливо ли ви е во процесот на преговарање компромиси кои се нормални? Ние, значи, рековме дека не отстапуваме од петте барања за да седнеме да разговараме. Не отстапуваме и треба да седнеме да разговараме. Ке разговараме за модалитетите на средбите на кои што ке разговараме во однос на овие прашања. Разно разни ставови имате сега и од политички партии, лидери, од стручната јавност, од фелата, кои што се добродојдени за нас како луѓе, како политичка идеја. Партија и така натаму, без разлика дали е добра или лоша идеја. Секоја идеја е добра. Лошите идеи имате оврска да не ги прифатите, а добрите да ги прифатите и вклопите во своја. Меѓутоа, одбивањето да се седне да разговара, тоа не е демократски чин. И тука е клучниот момент кој што мора ВМРО да поне Груевски да го разбере. Мора да разбереме дека треба да седнеме да разговараме не заради доброто на едниот или на другиот, туку заради доброто на Република Македонија. Ама се имаме искуство кое што се разговараше на комисијата после 24 декември, па сето тоа се разводна, па повторно се излезе на избори. Е апсолутно, значи тука Социјалдемократскиот сојуз го покажа својот демократски и државотворен капацитет дека кога се работи за доброто на државата, треба да се седне да се разговара на маса во секое време. И од тука излезе и недовербата кон власта и кон Груевски. Значи, вие можете да договорите најдобар закон, реков, таков како што никој во Европа нема, со оваа влада на Груевски, тој закон нема да биде спроведен. Добро, јавността не ги заклучоците. И најлошо, и најтрагично од се, е што тоа што нема да се спроведе, никој нема да го казни во оваа држава. Туку се ќе биде так нормално во Република Македонија. Мораме тие нормалности кои што наводни нормалности во Република Македонија ги промовираше оваа власт, сериозно да размислуваме сите ние и да го дигнеме својот глас пред се интелектуалната фела во Република Македонија, пред се прогресивните граѓани на Република Македонија, так да дигнеме глас и да кажеме дека доста е, не сакаме ваков начин на узурпација на Република Македонија. Господин Спасовски, имаме веќе од кога е формирана владата таму од јули, завршија изборите во првата половина од годинава и сега имаме парламент кој постапува според своите властувања, донесува закони, предложи измена на амандмани за буџетот, за амандмани за уставот, буџетот се донесува реално, редовно според постапките. Нема да оценуваме, тоа ви ќе направите оцена за капацитетот на парламентот без опозиција, но јас ви прашал нешто друго. Што со овие законски решенија? Видете, капацитетот на парламентот во една демократска држава, без опозицијата, не е тешко затоа да говорите. Затоа ви го поставам тоа прашање. Затоа... Ке ги прифатите ли овие закони доколку бидете во опозиција? Бидејќи се донесат закони редовно, може би ќе дојде до измена на уставот. Затоа реков дека тој демократски капацитет не може, сериозно е доведен во прашање во овој момент на функционирането, ако се уште се залагаме и се декларираме како демократска држава. Ние во постапките од власта не покажуваме дека сме демократска држава. Меѓутоа, во моменти да се дрзнете, да извршите промена на највисокиот правен акт во државата, тоа е Уставот, без при тоа да се отвори консензус, тоа е сериозен проблем и недостаток на демократски капацитет. Вие го спомнате примерот во Хрватска.
Значи, председателот на државата повикува на консензус во разговорите за изборното законодавство. Ама во парламент. Во парламент, за изборното законодавство. Зошто? Заради тоа што и изборниот процес мора да биде со консензус за да сите бидат задоволни од тој изборен процес, без разлика каков ќе биде исходот. Јас верувам дека на ниту една демократска власт во светот нема да му падне на памет да покрене постапка за измена на Уставот во една ситуација кога немате абсолютно демократски амбиент, немате опозиција во парламентот, немате критичка мисла во јавността по однос на овие прашања. Меѓутоа, оваа власт и овој премиер е тој кој што има таков манир на однесување. Ке се носат одредени одлуки кои што се лоши по граѓаните на Република Македонија и на тие седници, ако разговарате или ако поставите претендничко прашање, ќе ви рече, а јас не сум учествувал на таа седница. Демек, ако не присуствам на седницата, мојата власт на одлука, јас не сум одговорен. Не е така. Значи, не е така. Мораме да се ја земеме одговорността за начинот на кој што функционираме. На брзина ќе се носат законски решения. Вие знаете дека и во еден друг момент, кога опозицијата не беше во собранието, како на лента се носеа законските решения, зашто беше сериозно укажано од страна на Европската комисија, председателот Трајко Велјановски на собранието вети една таква работа дека повеќе нема да се случи во Република Македонија. Меѓутоа очигледно е дека е добро, без никој да контролира, се што ќе сакаме да донесеме како законско решение и преку законите и преку законските измени да прикриеме одредени криминали кои што се случуваат во Република Македонија. Затоа мора да има ревизија на секое едно законско решение кое што е донесено на еден ваков начин и да се видат последиците кои што настанале при донесување на такви законски решения. Значи, тоа ќе биде вашата одредница преме ова измена на правниот систем? Апсолутно, значи, кога се разговара за правниот систем во Република Македонија, ние мораме да се согласиме дека мора да има низа законски измени кои што, за кои што имаме негативни препораки со на Европската комисија. Од режијата ме јавува дека сме на самиот крај. Јас имав едно прашање кое до сега се провлекува. Некогаш појавите, прашањата, одговорите се диктирани од она што го живееме секојдневно, иако веројатно ниту е демократски, ниту па е потреба јавно да се постава. Таме јас ќе поставам едно прашање. Ако политичките партии до сега, искуството кажува дека го регрутираа својот гласачки потенцијал врз база на ветување, на вработување во администрација, и тоа е последицата од тоа што имаме 85.000 луѓе работа се на се во реалниот сектор. Но тоа беше политика до сега. Што вие може да им ветите на вашите поддржувачи ако веќе администрацијата е полна? Се чувствувате ли хендикепирани? Апсолутно не. Мислам дека полнењето на администрацијата од страна на ВМРО-ДПМН или јас како ја нарекувам ВМРОизација на Република Македонија преку администрацијата, тоа не е добро ниту за луѓето кои што се внатре вработени од страна на ВМРО-ДПМН, ниту за Република Македонија. Мораме да ги реализираме проектите кои што ќе значат поддршка на реалниот сектор. И преку реализација на тие проекти, поддршка на реалниот сектор, создавање на економски услови за отворање на нови работни места, да секој граѓанин на Република Македонија, секој млад човек си најде работно место без при тоа да има партиска книжка од било кој од политичките партии, и тоа мора да се воведе како стандард. Тоа го имаме секаде во Европа и во светот. Морам да кажам дека сегашните вработени во администрацијата исто така се под големи притисоци и закани. Под големи притисоци и закани. Од една страна, ВМРО-ДПМН ќе понуди работно место и во една вакви услови на сиромаштија, која што владе во Република Македонија, и не оценуваат како земја лидер во мизеријата, тогаш граѓаните не им преостанува ништо друго туку да се поклонуваат, да ја виткаат кичмата пред ВМРО-ДПМН и да бараат работа. Ама за тоа мораат сериозно да бидат оценувани со тоа што ќе даваат списоци на блиски роднини за да останат на работните места, ќе мора да бидат оценувани со други некои работи за одење по митинзи и така натаму и така. Ние мораме да ја ослободиме администрацијата од притисок на власта. Ако ја ослободиме администрацијата од притисок на власта, при тоа вложуваме се во стручност и компетентност на администрацијата,
тогаш тоа ќе представува огледало на македонската држава. Администрацијата е огледало на тоа што ни се случува во една држава. Сметам дека македонската администрација во овој момент не треба да страува, туку треба да се одважи и да каже што е тоа што во овој момент ги тишти. Ја знам дека многу проблеми, баш и најмногу проблеми имаат сите тие луѓе, и да заеднички направиме се да се избориме за подобра економска состојба и за отворање на Република Македонија на економски план кој што ќе создаде реални работни места. Ви благодарам што бевте дел од Агора. И јас ви благодарам за поканата и ќе бидам секогаш тука да разговараме и поделиме мислење за се што. Така, ние ви рековте не ви се отворени медиумите, јас морам да кажам дека ние сме демант за тоа дека ние тоа го правиме. Апсолутно, затоа на почетокот на емисијата реков ви благодарам за можноста што создадовте услови за една дебата и разговор со граѓаните на Република Македонија да ги чуат поинаквите ставови. Благодарам. Поштовани гледачи, ова беше мојот разговор со Оливер Спасовски, генерален секретар на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. И на крајот морам да завршам со собствен коментар. Не се чувствувам фрустрирано следејќи ги соседните земји, некогашни наши републики, членови на Федерацијата. И се чувствувам навистина фрустрирано слушајќи ги предлозите на граѓаните, на интелектуалците, на академската јавност, на невладини здруженија во Хрватска, во кое што предлагаат еден сет на измени продлабочување на демократијата во Хрватска. Не се само политичарите криви. Криви сме и ние. И овие политичарите се одовде, се додека граѓанинот не постане центар на политичкиот систем и центар на државата, се до тогаш ќе имаме политичари. Еве, тоа беше моето мислење и некој облик на самокритика. До новата Агора, до видување.